Премиерот, министрите и претставници на верските заедници насадија дрвца на животот како символ за соживот и етничката толеранција на овие и идните генерации. За прв пат државата го помага заминувањето на аџилак во Мека и Медина. Јулијана Тануровска. Над 500 муслимански верници од Македонија ќе заминат на аџилак во Мека и Медина. По ова патување тие ќе станат аџии. За нив само добрите дела треба да бидат пресудни во сѐ. На испраќањето беа првите луѓе на ИВЗ, но и за прв пат премиерот Груевски. Хаџот претставува петиот и последен столб на исламот и е задолжителен за сите муслимани кои имаат можност и средства барем еднаш во својот живот да ги посетат светите муслимански места. Господинот Никола Груевски, за овој почит кон исламот и кон муслиманите и кон исламската заедница, што го стори денеска, само да му се молиме на Аллах џелле шануху, на наше и ваше име, Аллах да му даде добро здравје, да му даде береќетно раководење и плодна перспектива. И Аллах, односно Господ, да го благослови. И македонската влада го потпомага ова патување. На верниците им подари ново санитетско возило кое ќе ги следи до саканата дестинација во Мека и Медина.